Ќе имаме суштински четири промени, ги прочитав една по една. Не би можеле да навлегуваме колку членови се, освен преамбулата и така натаму, тоа ќе го кажат експертите по уставно право во текот на постапката која започнува од вечерва и продолжува во собранието. Но тие четири суштински промени ги прочитав, само насловите ќе ги прочитам за да бидеме појасни. Додавање на придавката северна, измени во преамбулата, ова значи асном не само што останува во преамбулата, туку тој се прецизира, се нагласува и ќе се именуваат одделно сите одлуки на асном во преамбулата. Третата суштинска измена која што не очекува, тоа ќе биде гаранција за неповредливост на границите и територијалниот суверенитет на Република Македонија. И четвртата е грижата за македонците во диаспората и во странство. Последните две се во член 3 и член 49, доколку нешто ви значи, претходната е во преамбулата. Сега, како ќе одлучат експертите по уставно право, ќе видиме понатаму во постапката.